Odete si. Posledna šansa. A zašto ovako smijem da prašam? Zašto ovo je Skopje? Ovo je grad svetlo zelen, ovo je grad svetlo si, ovo je grad polumrtav, ovo je grad skoro živ. Strategijata za razvoj na grad Skopje, koji šo, kako šo počnavme, go počnavme intervju, to je ovo nevidljivata, nevidljivata zona. To je del, znaete, šo je nevidljiv i toa šo sme go rabotele, ovo nevidljiviot del izleze na... Полека-полека влегуваме во визибилната, односно видливиот дел од ангажманот во изминатиот 14 месеци. Имам осеќај да сам невидлив. Македонија конечно на море. Опет никој не е крив, воле море. Македонија доведовме до помирно море. Од увек сен сањам, Пантиќо, да будем капетан од бело лађу. Очекувања. Очекувам јавната администрација да работи. А ја волим овај режим. Кад сви раде, а ја лежим. Се повеќе пари ќе завршуваат кај граѓаните. Ќе растат платите, ќе се подобрува животниот стандард. Добро. Значи нема прке. Јас лично очекувам една голема победа на ВМРО ДПМН на следните претседателски избори. Ćao, Đole! И по Тито, Тито. Градење култна личност. Тата се воли пуно, мама се воли више, а Тито се воли... Тито се воли пуно и више. Овие црнила мора да се заминат. Црното владење на СДСМ ќе заврши. Ќе изгрее зората за Македонија. А, важи. Иде да плачам ко дете, да превијам раце, да прекријам ли. Чешит крај. Нити јас некој сум се мешал во компанијата, нити сакам да се мешам.